Како што ви најавив пред малку, денес ќе разговараме за првата македонска Android апликација за здрава исхрана или пак позната како Бебе Готвач. Една од авторките на апликацијата е денеска гостинка кај нас во студиото. Чест и задоволство ми е да ви ја представам господја Весна Ѓурковска. Добре ни дојдовте. Добро утро за сите гледачи на К3 телевизија. Ти благодарам, Маја, за поканата. Навистина ми е пријатно во вашето студио. И нормално поздрав до сите кои што во моментов знам дека не гледаат, особено за моите кумановци. Така. Господја Ѓурковска, од каде идеја за вакво нешто? Нашата идеја за апликацијата се роди токму во моментот кога започнавме да правиме еден вид на спонтана револуција во областа на здравата храна, односно во областа на хранењето на бебињата, односно подоцна децата. Сега, бидејќи ние сме 3 жени мајки кои што се собравме за да направиме еден ваков вид на револуција, почнавме првен со спонтано пишување, односно допишување на Facebook Messenger, за да почнеме со идејата дека треба да направиме една група кај што ќе ги зацврстиме сите оние главни начала по кои што ние се водевме во моментот кога ги дохранувавме, односно почнувавме со дохраната за нашите тогаш бебиња, 6-месечни бебиња. Направивме група која што првично за цел, и се уште стои таа цел, има да направи еден патоказ како би требало да се движи дохраната на доенчињата и понатаму на децата. Со тоа што, нели, наши се инструкциите за тоа како ние би можеле да сугерираме, меѓутоа одлуката не паѓа секогаш, нели, на нас, туку на самите мајки кои што го применуваат тоа. Значи, направивме група која што носи, Facebook група која што носи име Здрава храна, здрави деца. Оттаму започна цела идеја и нормално во мај 2016 година, точно пред 4 месеци, се роди конечно апликацијата Бебе Готвач, која што во Македонија е всушност првата Android апликација, која што е за ваков тип на апликација за здрава храна за бебиња, доенчиња, односно деца, и нормално е на македонски јазик. И ние сме трите многу горди на самата апликација, со тоа што сме само идејни творци, односно наши се сугестиите како треба да изгледа, меѓутоа задолжен за да ја направи апликацијата Александар Јордановски. Така. Колку членови брои групата која што ја имате формирано и дали очекувавте толков интерес? Групата мислам дека моментално има околу 15.000. Сега искрено не ме фаќате точно за збор, ја немам проверено последната статистика, бидејќи тој број искрено постојано расте. Да бидам искрена, јас лично не очекував толкав број, меѓутоа очекував дека ќе бидеме сериозна група која што ќе биде за почит и која што ќе има основни начала и некои правила на самата група, дека нема да биде само група кај што ќе се разменуваат празни муабети, кај што дискусиите ќе бидат неконструктивни, туку баш напротив, треба да се задржи некое ниво на комуникација помеѓу мајките, бидејќи таа е наменета првично за родители, меѓутоа мнозинството се мајките, што искрено не треба да биде така, бидејќи сметам дека и татковците треба подеднакво исто да бидат засегнати за исхраната на своите најмили, меѓутоа по дефолт, нели, мајките некако повеќе се инволвираат во ваков тип на социјални активности. Така да завидно членство, завиден број, постојано се случуваат се повеќе и повеќе активности од страна на членовите и навистина сме горди на тоа. Така. Кој е авторот на рецептите? Авторот на рецептите во моментот имаме, значи, класифицирани не се. Имаме преведено наши, бидејќи сега имаме во моментов една подготовка која што ја најавуваме, односно самите рецепти ќе ги направиме и на македонски и на англиски. Значи, ние трите, авторите од познатите блогови во странство, и имаме рецепти кои што се од самите членови во групата, односно од мајките. Бидејќи како поминуваше периодот на, нели, запознавање, меѓусебно запознавање и дружба, бидејќи ние на некој начин неформално се дружиме со мајките и постојано разменуваме искуства, и тоа е најдобриот момент во групата, бидејќи, нели, таму се учат многу нови работи.
применивме многу од нивните совети, односно од нивните рецепти кои што сметаме дека навистина се добри. Нормално да не се повторуваат, бидејќи главната цел е да има што повеќе нови рецепти кои што ќе има повеќе варијабилност, односно различно застапени продукти. Така. Кои се најчесто поставуваните прашања? Па, мислам дека периодично, ами еве вака, навраќајќи се наназад, најчесто поставувано прашање беше како се подготвуваат житарките. За таа цел направивме документ кој што го опиша тоа најлесно, за да не биде тоа постојано поставувано прашање. Еве во последно време, односно последниот месец, од 1 октомври па навака, тоа е значи половина месец, прашањата најмногу се поврзани со тиквата. Бидејќи сега е време за тиква, сезона на тиква, и најмногу постови има во групата за тиквата, која што е исклучително битна намирница во исхраната не само на бебињата, туку и на повозрасните, начинот на кој што се подготвува, значи периодично менува. Ако случајно е зимски период кај што нагло опаѓа имунитетот на децата, има повеќе вирози, настинки, бактерии и слично, се поставуваат прашања како да го зајакнам имунитетот кај своето бебе, односно дете. Значи, мислам дека главно може да ги поделиме по тоа во каков временски период се поставуваат прашањата. Се повторуваат, факт е, меѓутоа ние не сме мрзливи, ниту пак некој од нашите членови, постојано да ги одговараме истите прашања. Так. Значи, успешно ја работите својата работа, она што сте го започнале, сте покажале интерес за тоа, а и еве ги резултатите, толку многу членови за толку брз временски период, а се надевам дека во иднина ќе имате уште повеќе и дека сите некои нови идеи ќе ви бидат лесно остварливи. Па јас искрено се надевам, бидејќи нели целта на групата, односно и на Бебе готвачот е да помогне на сите оние мајки кои што се соочуваат со предизвикот наречен дохрана кај бебето. Значи, секоја една мајка го знае тој момент и тоа се малку и стравови и неиспитан терен кој што го немаме поминато и доколку имаш поддршка и еден ваков тип на апликација која што навистина го олеснува тој период, особено првите 3-4 месеци додека мајките не бидат малку поусовршени во истото, навистина помага. Значи, едноставно имаш однапред испланирана шема како би требало да се одвива самата дохрана, нормално сортирана по месеци. Так. Дали се консултирате со некој од стручните лица од оваа област? Да. Значи, групата кога ја направивме и се уште имаме нутриционист кој што стои како наша бекап, господјата Надица Илиевска. Таа направи детална проверка на сите документи кои што ги закачивме во врска со исхраната, бидејќи да бидеме реални се работи за малку сензитивна тема, која што без нечија проверка и без нечие зелено светло, кој што е малку постручен во таа област, не може туку така да се сугерира и да се предложува, да даваме предлози на таа тема, мораше да има еден вид на одобрување. Господјата рече дека дури и позитивно изненадена за начинот на кој што ние сме спремни. Нашите подготовки, моја, на Ирина Наков и на Елена Петковска, кои што се мои пред се пријателки, па после соработнички, бидејќи во целава приказна сме заедно ја основавме групата, заедно работиме на Бебе готвачот и претпоставам дека и заедно понатаму ќе го шириме оваа идеја наречена револуција во здравата храна. Ние всушност направивме детални истражувања на тие теми. Сега е многу полесно, бидејќи 21 век и сам со тоа што можеме на било каков начин лесно да дојдеме до информации кои што се пред се транспарентни, многу лесно може да се дојде и кои што имаат едноставно начела диктирани по строги одредени правила. Наш водич беше Светската здравствена организација, која што има строго утврдени правила за тоа кога треба да почне дохраната кај бебето, на кој начин треба да се одвива целокупниот процес на хранење кај бебето, почнувајќи од првиот ден од кога е родено бебето. Значи, многу од членовите, па дури веќе и по медиумите, се знае дека нашата група навистина го поддржува доењето. Значи, ние три сме гласни поборнички
и борци за доењето, тоа подразбира дека до 6 месеци нашата група форсира, советува и многу би ни било драго доколку мајките кои што дојат, односно користат адаптирано млеко, независно, не ги двоиме, едните и другите си са мајки, го прават тоа до 6 месечна возраст на бебето. Бидејќи до 6 месечна возраст самото бебе не е доволно спремно, односно внатрешните органи, конкретно органите за варење, не се доволно спремни за започнување на цврста храна. Кога ќе кажам цврста храна, подразбирам цврста храна кашичка, на лажичка, која што треба да му се принесе на самото дете за да има чувство дека нешто јаде. Не сокче, туку сама храна во лажичка и треба да се развие инстинкт за џвакање. Еве во последно време главно од дебатите и дискусиите во групата ние зошто да не почнуваме на 4, па мојот педијатар предложил на 4, па 4,5. Зошто? Заради тоа што јас досега, почнувајќи, гледајќи наназад и со моето бебе, јас имав 4-месечно бебе, кој што на вистина немаше првин, не покажуваше знаци за спремност, не можеше самостојно да седи, не можеше самостојно да голта, немаше развиено осет дека треба нешто да џвака и искрено додека јадевме не пројавуваше толкав голем интерес дека треба нешто нели да се лакоми, да гледа и да мљацка со устата. Значи тоа се едни битни работи кои што треба да се забележат дали самото доенче, односно бебенце кое што е над млеко, е спремно или не. Голема заблуда е што мислат останатите дека ако е бебето над млеко, на адаптирано, дека треба да започне на 4 месеци. Не, едното е бебе и другото е бебе. Едното има сензитивен дигестивен тракт и другото има. Значи самите органи за варење, внатрешните значи не се доволно спремни. Ги нема развиено доволно моментот за да може да ја голтне. Секако дека кога ќе му принесеш на самото бебе да голтне, ќе го голтне. Меѓутоа може да предизвика компликации, значи неспремност, стварање на обстепација, евентуално значи диареја кај самото доенче, алергија не дај Боже, значи тоа се основни знаци дека самото бебе се уште не е спремно за такво нешто. Верувам дека уште пред да се инволвирате во оваа програма, ставивте акцент на тоа колку сето ова ќе биде веродостојно. Па кажете ни и едно мало појаснување и за гледачите со какви аргументи е подкрепена вашата програма. Како што напоменав, направивме истражување и се консултиравме со педијатри и со нутриционисти кои што дадоа потврдно светло на самите документи. Ние во нашата група и во блогот кој што го направивме, Здрава храна, здрави деца, имаме поставено документи нормално различни врз основа на тоа што најмногу се бара и која информација им е најмногу потребна и ќе им олесни на самите мајки понатаму, односно родители, кои што ќе го користат истото. За секоја една намирница која што ја имаме поставено во групата, значи почнувајќи од 6 месеци па на натаму, имаме поставено детално зошто е корисна таа намирница, со какви минерали е збогатена, дали е скробна намирница, дали е добра например за подобрување на железо, дали е протеинска и слично. Значи детална анализа кога се во прашање самите намирници. Од кога е препорачливо да се воведа? Значи препорачливо, не задолжително, задолжително не е, бидејќи сепак на крајот од денот одлучува самата мајка во консултација со матичниот педијатар на бебето, односно детето, зашто никој подобро не може да го знае тоа. Нели, таа е таа врска која што се создава помеѓу матичниот педијатар кој што го гледа самото бебенце од почетокот до понатаму. И нормално направивме документи кои што се поддржани од Светската здравствена организација. Има детална анализа за тоа направено кога треба да се почне, смерниците, односно насоките ни се искоординирани и сето тоа можам слободно да кажам дека е подкрепено со факти кои што не сме ги измислиле нити пак направиле, односно установиле ние, туку има некоја повисока установа, повисока инстанца која што на нас исто така ни помогнала да ги примениме истите совети. Така. Дали овие рецепти се однесуваат строго за бебињата? Па не, и тоа многу ми е важно и многу ми е битно да го напоменам, бидејќи постојано гледам дека сега нашите деца се поголеми, тоа се 2,5 годишни деца, бидејќи сите три се тука некаде.
Меѓутоа, не се однесуваат само на бебињата. Ние започнуваме со 6+, со знаката 6+, односно дохрана после 6-тиот месец, меѓутоа многу често може да наидете на рецепти кои што се 12+, 18+, и 24 месеци плюс. Веќе после 2 годинки мора да признам дека исхраната е малку пофлексибилна. Так. И веќе стравот кај мајките е многу понамален. Значи, еве, себе си се ставам во таа категорија. Јас дури после втората година на мојот син Максим сум малку порелаксирана, инаку претходно не бев релаксирана и важев една од строгите мајки која што практично е забрането, многу работи ги забранувам. Мислам, тоа може звучи вака лошо и строго, меѓутоа навистина се трудев. Тоа е за доброто на детето, така, во секој значи, случај. се трудев да дадам добар пример пред се на самото дете, на себе си сама и нормално на толкав број на членови кои што учат секојдневно и делат некои совети со нас. Не сметам дека нешто лошо му правам, мојот син има пробано навистина се и не е пребирлив во храната, се што ќе му подготвам со задоволство јаде. Меѓутоа сметав дека тоа се треба да оди постепено, ненаметливо, не мислам дека детето кога ќе наполни 1 година се треба да јаде. Секако. Не сум од мајките кои што мисли дека на 4 месеци треба да му се даде граф на детето да јаде, значи јас го избегнувам тој момент заради тоа што навистина се ангажиравме до 6 месеци детално проучување за тоа што може, што не може. Нормално дека детето е најдобар показател, бидејќи да кажем имаме дечиња кои што реагираат различна намирница. Сега. Некој може да појави, да кажеме, алергија на некоја намирница која што е алергена. А тоа се многу чести случаи денеска. Многу чести случаи, така, и затоа алергената храна секогаш ја оставаме барем со навршена година. Меѓутоа треба да се знае и треба да се има предвид дека предвремено родени дечиња, односно бебиња, независно, не сите имаат склоност кон атопичен дерматитис или било каква алергија која што треба да се внимава која намирница како и во кој временски период се се внесува. Дали можеме да заклучиме дека интересот на мајките за здравата храна е се поголем? Да, и тоа одговорно го тврдам и мислам дека се повеќе и повеќе се инволвираат. Мислам, враќајќи се себе си наназад, сега ова ќе кажам една мала анегдота, стално коментираат на тие теми, демек, што е најбитно сега кога ќе сготвиш храна, првен да ја сликаш и да ја уредиш убаво, за да изгледа добро на слика. Тоа може звучи смешно, меѓутоа тоа е така. И тоа е добро, заради тоа што секој еден од нас посветил половина час од нашето време, кој што во 21 век навистина е преку потребно, така, и посветил време и внимание да сготви храна. И тоа е навистина добар знак, бидејќи некој се потрудил да направи квалитетен оброк, да изгледа добро, ако е така убаво среден, бидејќи кога ќе принесеш такво едно шаренило од бои на своето дете, па мислам дека нема такво дете што би го одбило тоа. Така. Да продолжиме понатаму. Колку вкупно рецепти имате направено досега? Постојано се трудиме да го зголемуваме бројот на рецептите. Моментално броиме околу 180, со тоа што во фаза до крајот на овој месец, значи веќе се подготвуваат нови рецепти. А по кој начин се водевте за да ја направите листата на рецепти? Па најмногу ги класифициравме по месеци, бидејќи така е наједноставно, од причина што кога се започнува со дохрана, намирниците секогаш одат со ознака по месеци. 6+, 7+. И така направивме комбинации, да кажеме, ако 6-месечно бебе веќе пробало 2-3 намирници, ние имаме спремно рецепт кој што прави комбинација од истите. Така да најлесно беше за сортирање по месеци и нормално на мајките најпрегледно им е кога ќе отворат самата апликација, се стои убаво подредено по месеци. Така. Кои продукти се најмногу интересирани, мислам во контекст на оние за кои што мајките се најмногу заинтересирани, а тоа се за зајакнување на железото и за појак имунитет? Така, ние се трудиме постојано да внесуваме рецепти во кои што има застапено различни намирници, односно намирници кои што се карактеристични и за нашето поднебје и карактеристични за другите подрачја. Зошто го кажувам ова? Бидејќи и тука постојано имаме двојба помеѓу мајките дали бебето треба да ја конзумира намирници кои што се за наше поднебје, односно класично балканско подрачје, кај што има само графче,
тиква, тиквица, патлиџан и пиперка, или пак може И да компирот е и тука. компирот, така, без компирот ништо. Или може да експериментираме со намирници кои што имаат малку поегзотични имиња и да кажеме житарките се тука кои што едно време беа баук. Значи искрено како сега тоа ќе му даваме на бебето чија семе или не знам амарант или киноа, значи тоа беше навистина на почеток чудно, бидејќи е нова работа. Со секоја нова работа ни треба време за да ја прифатиме. Ние главно ги правиме добра комбинација. Најмногу се трудиме да биде избалансирана самиот рецепт, заради тоа што сепак има некое правило за тоа што треба, што не треба. Еден оброк каде што се застапени, значи ова го кажувам од искуство и заради тоа што ние така сме израснати, бидејќи таква била кујната, таква е се уште кујната, во оброк каде што имате протеини, скроп и да кажеме јаглени хидрати, значи тоа за едно мало бебенце, за едно малечко стомаче е навистина бомба и треба малку повеќе време за да се преработи самата храна, значи треба повеќе време, што не значи дека нема да има подуеност, тегоби и слично. Значи мора да има некој баланс, да се труди, ако се внесува протеин, да се врзува со зеленчук, или ако се внесува овошјето, да биде на почетокот овошје плюс житарка и после тоа да биде самото овошје, бидејќи овошјето секогаш е најдобро да се конзумира само свежо, бидејќи така најдобра искористеност прави во самиот организам. Витамините велат дека обично витамините најголема ефикасност имаат единствено во таквиот случај. Така, значи витамините и минералите се борби, ја прават фронталната борба против настинките, вирусите, односно бактериите. Да бидеме реални, никој не е имун на таквите и ние кои што навистина се трудиме да ги храниме нашите деца, постојано сме обкружени со настинки и со вируси и со секаков тип на бактерии, бидејќи не го чуваме детето во стаклено ѕвоно, па дури кога ќе го чуваме детето во стаклено ѕвоно, тоа е неминовно. Тоа е процесот на растење, така се гради имунитетот. Меѓутоа, ова е веќе искуство потврдено од педијатар. Децата кои што малку повеќе има обрнато внимание на тоа правење на крвна слика на природен начин, не со препарати од типот сирупи, подобрувачи на самата крвна слика, односно железото кај децата. На природен начин, оставајќи го телото само да се избори и со помала употреба на антибиотици кои што се непријатели број 1 на сите позитивни, да кажеме, бактерии, не само на негативните, туку на позитивните бактерии. Тие најмногу го нарушуваат имунитетот. Па така, да, не би сакала сега да генерализирам, искрено не е моја област, меѓутоа сведоци сме, тоа се пишува јавно по медиумите, дека за секоја една настинка се дава на основана или со основа или без основа антибиотик кој што по правило не треба да... Не би требало да се издава туку така. Не би требало од причина и на своја рака и на своја волја. Да, од причина што позитивните бактерии, значи имаме позитивни и негативни бактерии. Позитивните бактерии се наши сојузници за добар и квалитетен живот, значи тие се секаде околу нас. Може би сепак децата тоа е само една минлива фаза, мора да помине, период, така. Точно. И ќе помине секако, но родителите од оној страв, како да кажам, пак да застанам на страната на мајките, тие реагираат превентивно, но тоа не е секогаш добро. Така, затоа секогаш стојам на страната на здравата исхрана и здравата исхрана може да помогне многу во борба против овој период, да кажеме, преминот од лето во есен, пошто тука се случуваат главните хаварии со вируси и со температури и една есен блага зима, како што имавме, да кажеме, минатата година. Да. Бидејќи, нели, тука треба да се трудиме навистина да работиме на случајот подобрување на имунитет. Строго природни препарати без, значи во крајна инстанца да бидат сирупи. Витамин С обавезно во било кој облик, дали преку овошје, дали преку зеленчук и храна, односно намирници богати со железо. Така. Тоа е најбитно. Сега уште по самото раѓање бебињата започнуваат со конзумирање на витамин Д. Односно сега е во капки. Од кој период вие препорачувате да се воведе рибата во исхраната? Јас лично се водев по табелата на Сдружение на српски педијатри и хрватските се уште построги, би кажала. Српските се малку пофлексибилни. Од 10-тиот месец воведов бела сладководна риба.
Значи започнав со пастрмка, белвица, ако не се лажам крап, и се уште преферирам риба еднаш до 2 пати во неделата. Зошто? Баш од истава причина, бидејќи витаминот D заедно со С, со А и со железото кој што се врзува за добар хемоглобин се најбитните намирници, најбитните минерали, односно витамини за правење добра крвна слика и за коскената срж за детето. Значи во фаза на проодување, во фаза на раснење треба да се конзумира богата храна со незаситени масни киселини. Рибата е најдобар извор за истото. Так. И постојано изложување на сонце. Јас тоа не би го заобиколила, бидејќи супер е тоа со вигантол, супер е со D3, со АД капки, тоа е навистина добро. Ете, нели секој еден педијатар има препорачано на нашето дете. Меѓутоа, јас во летните периоди, јас лично, по препорака од мојот ортопед, имав, нормално, не користев декапки заради тоа што син ми беше по 2 пати дневно обавезно на сонце. Се не во најакото сонце и пролетните денови, зимските денови, секој еден момент кој што може да се искористи за надвор на воздух и на сонце, обавезно на сонце. Бидејќи, нели, тоа е најбитно за детето, односно за коските. Така. Сега, следејќи ја вашата група, не можев да не приметам една нова тема, веројатно меѓу најновите, финти од кујната. Да. Зашто конкретно тука станува збор? Ова е последна тема која што на иницијатива и на идеја на Елена Петковска. Дојдовме до идеја дека домаќинките, односно луѓето кои што се во кујна, сега малку не звучеше добро што кажав домаќинките, ќе кажам родителите кои што се во кујна, посветуваат внимание, меѓутоа има некогаш не одземаат многу повеќе време за некои ситуации. Значи ние направивме една интересна тема, разработена тема со финти од кујната. Како ако ножот се истапил, како да се наоштри, значи да не се инволвира тука цела една машинерија за тоа како ни треба и да не се фрлаат пари на скапи препарати за острилка, да кажеме, на ножеве. Едноставно да се послужиме со методи кои што ни се најпрактични врз основа на искуство на некој друг кој што го поминал тоа. Тука побаравме совет од нашите членови во групата и беше навистина интересно со какви све интересни ситуации се среќаваме во кујната и како побрзо да си ги решиме. Тоа е всушност направено тема за да си го улесниме и упростиме животот во кујната. Секој од нас поминува дневно минимум по саат, 2 пат дури да е само правење кафе, чај или подготовка на некој овошен шејк или смуди од сабале, сепак нели сме таму и имаме потреба да искористиме некое туѓо искуство. Така. За крај што би им препорачале на нашите гледачи? Први мора да се заблагодарам заради тоа што бев гостин. Имавме гостување по другите медиуми. Драго ми е што сум на мој терен, бидејќи јас сум кумановка, која што живее и работи во Скопје. Така да драго ми е што сум тука, што може отворено да разговараме на ваква тема, која што во последно време навистина е се поактуелна. Така. Некои го смета тоа за помодарство, јас би кажала се подига свеста на луѓето во да, во и се подига држава. Сигурно. Да. И сериозно се разговара за теми кои што навистина се битни, а кога е во прашање сопственото своето чедо, значи секој родител му мисли и му сака најдобро. Значи, ние сме тука исклучиво собрани и заедно работиме првенствено од хуманистички побуди, бидејќи ова е една мисија, условно кажан, една блага револуција која што ја правиме за подигање на свеста и дека навистина не треба да останеме заглавени во времето кога нашите баби или мајки не хранеле, секоја чест значи за истите. Јас не можам да го поракнам фактот дека секоја баба или мајка во минатото се труделе да ни го приуштат најдоброто, меѓутоа времето не е застанало таму. Значи продолжува напред, се случуваат нови работи во време на промени, така, во поглед на тоа колку е квалитетна храната што ја јадеме, какво е поднебието под кое што живееме. Тогаш се што сме береле од бавче било многу помалку штетно, да кажеме, од сега. Сега на сето тоа треба малку попредпазливо да се пристапи од причина што зголемени се алергиите, зголемени се, значи, сите оние непријатели на детското здравје, баш од таа причина, за да на некој начин направиме превенција,
го создадовме овој блог, ја создадовме групата, го создадовме Бебе готвачот, кој што едноставно ќе може да придонесе на сите. И морам да признам дека е фрапантно колку навистина мајките се повеќе и повеќе се инволвираат. Тоа го забележуваме со постирање на рецептите на групата. Значи, ако постојано имаше една бројка, да кажеме, од 10 до 20 членови, сега има една вистинска бројка од 100 членови кои што постојано нешто ново кажуваат. И тоа е интересно, заради тоа што секој учи од секој. Младите мајки гледам дека посветуваат многу повеќе време и ги кршат табуата кои што ги имавме едно време овде на нашата поднебја. Така. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето и се надевам дека на гледачите ќе им го поедноставиме на некој начин начинот на исхраната на нивните деца, а сето тоа ќе биде со цел за подобро здравје. Секако. Така. Имајте убав ден, драги гледачи, и останете во добро расположение.